Оставаме уште една година зад нас. Колку 2019 година беше успешна за општина Карпош и дали се што планиравте, успеавте да реализирате? И да не заборавиме каде се затворените базени, каде се хуманите патроли. Добро, јас би рекол дека она што би го издвоил во изминатата година беше зацртано и реализирано од страна на општината е пред се комплетно новата градинка во Бардовци, која што ја пуштивме во употреба и сместува околу 78 дечиња. Она што е исто така значајно, а беше едно од главните ветувања во мојата програма е почетокот со изведба на спортско-адреналинскиот парк ке Вештачката Карпа покрај Вардар. Секако турнирот Сокол, кој што се возобнови игралиштето и се возобнови самиот турнир кој што е символ на малската дружба во нашата општина Карпош, додека од друга страна на поле на екологијата и хигиената, да речеме, се исчистија повеќе годишни депонии, онаа кај Лепенец, во Бардовци, кај Александар Палас ги затворивме депониите и секако се засадија повеќе стотици квалитетни високо израснати дрвја, како и украсни садници и нови тревни површини. Што се однесува до затворените базени, за жал наидовме на еден, да кажам, проблем со Министерството за образование и наука, кој што прави проблем со сместување на базените во училишните дворови. Се работи на надминување на овој проблем, бидејќи е проблем со кој што се соочуваат повеќе општини во државата и верувам дека наскоро ќе се најде решение. Доколку не се најде, секако ќе најдеме друга локација која што нема неопходно да биде во училишен двор, а повторно пред се децата ќе може да го користат овој базен на начин на кој што ќе организира општината, додека за оние што ги спомнавте малските патроли, хуманите патроли, поднесовме проект во Министерството за труд и социјална политика и очекуваме во 2020 година да почне да се реализира со домашни посети на оние наши повозрасни сограѓани на кои што тоа им е најбитно и на кои што поддршката и помошта им е најнеопходна. Хигиената, паркирањето, урбанизацијата, тоа се клучните проблеми со кои се соочуваат карпошани. Имате ли можеби визија, идеја како да бидат овие работи надминати и карпошани да го добијат она што им следува? Подобар и поквалитетен живот. Во однос на паркирањето, ние на почетокот на 2020 година ќе започнеме со она што го најавив пред неколку денови. Тоа е анкета во која што граѓаните пред се на Карпош 1 и Карпош 2 во прва фаза ќе се изјаснат дали се за регулирање на паркирањето. Бидејќи стигнаа до мене стотици и стотици потписи во кои што граѓаните го бараат тоа, се одлучивме на една ваква анкета. Она што е битно е дека граѓаните за прво, второ и трето возило, кои што се резиденти на Карпош 1 и Карпош 2, нема да плаќаат ништо, за нив ќе биде бесплатно, додека сите останати ќе плаќаат. Ова е прва фаза, ќе видиме како ќе помине во Карпош 1 и 2, па потоа би продолжиле во другите населби како решение, кое што сепак ќе остане, повторно потенцирам, бесплатно за нашите сограѓани. Она што го спомнавте, чинам, за урбанизацијата, мислам дека покажавме во изминатиот период колку можеме да бидеме транспарентни, колку можеме да бидеме достапни и демократични, би рекол, во постапките за носење на детални урбанистички планови и колку тоа јавно се споделува со сите граѓани. Она што ми е драго е што символички го заштитивме Партизан и не може да никне некоја нова стамбена зграда на местото на култниот спортски објект, а истото го правиме и со познатиот парк во Тафталиџи и со други локации кои што се бориме и убедувам дека ќе успееме да ги заштитиме и да ги зачуваме. Сакате да кажете дека ставате стоп на урбаниот хаос во Карпош? Апсолутно се трудиме да ставиме стоп на урбаниот хаос и да го воведеме во некој посериозен ред градењето и урбанизацијата, таа да биде планска, а да не значи уништување на сите кои што веќе живеат во Карпош. И она што го споменавте за хигиената, кој што е еден од главните предизвици во општината, ние за некој месец и половина ќе ни пристигнат двете нови цистерни за миење на улици. Тие се помали цистерни, прилагодени и за малските улички. Повозрастните скопјани ќе се сетат на едно време во кое што тоа било редовна пракса, за жал долги години веќе не се мијат улиците, сега повторно ќе почнат да се мијат улиците. Набавуваме и нов камион за подигање на отпад, нов шмукувач на лисија и ситен отпад, така да сериозно вложуваме и во механизација за одржување и подобрување на хигиената. Благодарение на владата успеавте да отпишете голем дел од долговите кон вашите доверители. Сега она прашање, во каква финансиска кондиција е општина Карпош и колку другите ве гледаат како сериозен партнер?
Добро, реално поддршката финансиска од владата беше повеќе од добре дојдена и во сериозна мерка ни помогна во нормализирање на функционирањето од финансиски аспект на општината, но секако долгот кој што се влече со години е се уште голем, но тоа не значи дека е тоа изговор за нас. Напротив, покажавме дека знаеме да користиме и многу странски фондови, знаеме да користиме и многу грантови и поволни кредити, така да направивме еден тим во општината, тим кој што работи само на апликација на проекти, ги следи сите повици од Европска унија, од Светска банка, од ресорните министерства во нашата држава и слично, и од разни донатори, други меѓународни и домашни, и аплицираме на сите повици, така да покажавме дека од една страна со домакинско работење, односно со кратење на непродуктивни трошоци, кратење на фолк пејачи, намалување на возниот парк на општината и слично, а од друга страна и со користење на сите грантови и средства кои што стојат на располагање на општината, дека можеме да одиме напред и долгот да не ни представува голем проблем и тековно постепено да го намалуваме. Не можеме да го заобиколиме прашањето и големиот проблем. Тоа е аерозагадувањето. Карпошани, Скопјани, ќе дишат ли некогаш чист воздух или тоа ќе остане само една желба? Јас ги следам деновиве и протестите на тема загадување и апсолутно ги разбирам, целосно ги разбирам, и средношколците и сите граѓани. Јас не можам да го заборавам периодот кога јас бев дел од протестите, меѓу другото и за загадување, односно за чист воздух. Сега сум на друга позиција од каде што можам да делувам. Она што го направивме на тоа поле со расчистувањето на депонии, драстично зголемување на зеленилото, воведовме субвенционирање на велосипеди, годинава почнуваме и со субвенционирање на електрични тротинети како алтернативен транспорт кој што е еколошки, секако и новиот парк на 60.000 квадрати кој што Дали е тоа доволно? Годинава. Ако зборуваме за воздухот, верувам дека секојаш може повеќе и секојаш треба повеќе, тоа ќе биде еден подолготраен процес, но верувам дека на овој начин и со зголемување на инспекцијските служби, односно имаме и 10 нови комунални редари на терен, оние средства што реков кои што ќе бидат во делот на хигиената и со интензивното санкционирање на оние кои што палат на отворено, верувам дека ќе добиеме драстично подобра слика од минатите години, како што мислам дека по мојата перцепција имаме и подобрена слика и оваа година, така да верувам дека од година во година ќе се намалува загадувањето, ќе добиваме поквалитетен воздух, но повторно ќе потенцирам, тоа е подолготраен процес и треба да бидеме вклучени сите. Граѓани, институции, фирми, невладини, секој придонесува во одреден аспект во заштита на животната средина и намалување на загадувањето. Нови 365 дена не очекуваат, нови предизвици, проекти, а тоа се? Па добро, најпрво јас би рекол продолжување на паркот, односно од адреналинскиот дел продолжување до крајот на Илинденска, околу 60.000 метри квадратни, значи оваа сезона го почнуваме да го чистиме и да работиме и на тој дел, бидејќи ќе заврши адреналинскиот парк. Секако ревитализацијата на Партизан, која што ја кажав, ќе ја правиме заедно со Агенцијата за млади и спорт. Мене ми е драго што после долги години ќе почне со реконструкција плочникот во Порта Влае, како и ќе се направи целосна и темелна реконструкција на градинката Мајски цвет во Тафталиџе 1 на улица Варшавска. Многу вложивме во градинките, многу ги напреднавме таму условите, меѓутоа остана за жал оваа градинка. Драго ми е што граѓаните на Средно Нерези годинава прв пат ќе добијат вода за пиење, бидејќи никогаш немале, готов е проектот, така да ќе се гради и водоводот во Средно Нерези и секако интензивно зголемување на тревните површини, на ново зеленило дополнително, поголем степен, повисок степен на хигиена и она што е битно, годинава се насочуваме на нови тревници и нови системи за наводнување на тревните површини. Бидејќи годинава, за жал, имавме сушен период, видовме што значи тоа, тревата пожолтува и се суши, така да годинава инвестираме повеќе и на таа тема. Значи, продолжуваме интензивно да работиме и со тековни работи и ако треба да одвојам нешто побитно, тоа се овие работи кои што пред малку ви споменав. Благодарам на разговорот. Благодарам и на вас.